Добро вечер, револуционери. Добро вечер, храбри луѓе. Гордост е и чест секојдневно да се и широм низ целата земја да се биде со луѓето кои секојдневно ја пишуваат историјата, новата историја на нашата земја и го трасираат патот на светлата иднина на нашата земја. Иднината се гради сега. Иднината се гради, другари, денес. Иднината се гради секој нареден ден. И дозволете ми да им се обратам на оние кои сѐ уште немаат собрано храброст да ни се придружат. Седењето на страна, малодушноста, стравот, трпењето, молчењето или по некоја изјава од типот: „Јас не можам ништо да сторам повеќе од ова“, не даваат резултати. Не во оваа ситуација кога една дузина криминалци ни ја имаат киднапирано државата. Не во оваа ситуација кога ни се узурпирани сите институции. Не во оваа ситуација кога ни е одземена слободата и правдата. Ќе се бориме сѐ до оној момент додека не ја вратиме правдата и слободата. Сѐ додека нема правда, нема да има мир. Пријатели мои, соборци мои, движејќи се секојдневно низ нашата држава и среќавајќи се со нашите сограѓани, секој ден се случува да ми прииде по некој и со загрижени луѓе, со загрижени лица, луѓе кои навистина се загрижени и секогаш го поставуваат едно те исто прашање: „Ќе ја биде ли, друже?“ Ајде да ја расчистиме таа дилема од овде. Ќе ја биде! Ќе ја биде и нашата Македонија! Ќе ја биде, ќе не биде и нас во неа! Ама сигурен сум дека нив нема да ги биде. Тие ќе мора да одговараат за секое злодело кое го направија на оваа држава, за секое злодело кое го направија на секој граѓанин на оваа држава. Решени сме. Враќање од овој пат назад нема. Или Груевски, или Македонија. И на самиот крај, во оваа борба нема место за кукавици. Оваа борба е за слободни, храбри, достоинствени, слободоумни луѓе. Оваа борба е за оние кои ја чувствуваат својата држава. Оваа борба е за слободна Македонија. Да живее Македонија! Да живее